Дождливото време не ги спречи Штипјани и вчера да излезат на мирен протест за да го изразат својот став и несогласување со тиранската платформа. Македонскиот народ минал низ бројни премрежја, ова што сега ни се случува е само уште едно премрежје кое ќе го пребродиме и кое ќе не направи посилни како нација, вели еден од учесниците во вчерашниот мирен протест во Штип. Со ова се докажува и дека и да врне и да грми, овој македонски народ не се покорува и нема да дозволи албанската платформа да влијае на македонскиот народ. Со ова докажуваме дека нашиот македонски народ, кој поминал не сите премрежја, ќе го помине и ова, бидејќи со ова докажува дека Македонија е една и единствена. Никакво мешање во внатрешните работи и уредувањето на Македонија од странство нема да дозволиме. Непримерни за осуда се изјавите на политичари од соседни држави за тоа каков устав и какви закони ќе има нашата земја, беше кажано на вчерашниот протест во Штип. Овие делови слушаме дека има некакви напади, односно националистички напади врз нашата република. Односно, такви луѓе како што се Еди Рама, како што е министерот за надворешни работи на Република Албанија, изјавуваат дека всушност тиранската платформа требало да влезе во управа на нашата држава. Затоа само можеме да ги кажеме на таквите луѓе фала, бидејќи во нашава држава не ни треба никакво мешање. Ние сме овде во оваа држава и ние ќе кажеме што како треба, бидејќи народот е државата, а не е некој надвор од нас државата. Да го продолжиме заветот од Гоце. Даме, Питу Гули, Јане Сандански, Македонија вечна, да живее Македонија! Протестите ќе продолжат се до отфрлањето на тиранската платформа, порачаа Штипјани, кои секоја вечер во 19 часот излегуваат пред заводот музеј.